Во декември 2008 година, заради дефект на подземната инсталација од трафостаницата до стамбената зграда Ремо 6, станарите ги повикале екипите на Евана да интервенираат. Дефектот бил предизвикан поради преоптовареност. После интервенцијата, веќе една година кабелот виси на дрвјата. Интервениравме кај Евана, дојдоа го санира следниот ден проблемот. Меѓутоа, поставија воздушно високонапонски кабел кој ден денеска, како што можете да видите, стои закачен по дрвата и по оградите од терасите на станарите. Со продолжение дека кога ќе се стопи снегот и кога ќе може да се работи на ископ на кабелот, ќе се постави нов кабел и проблемот ќе биде саниран. Кабелот е таму пред прозорците на нивните станови, а поради него на проблеми се жалат и станарите. Постојано има зрачење, тоа се гледа преку секундневни главоболки. Право. Зујењето е неподносливо. Посебно на вечер, кој ќе почне ефтината струја после 10 сатот, сите ги приклучуваат. Ове печките што се полнат и ненормално зујење до сабајле. Јас како што ме информира исто од Евана, дека тоа зујењето што ме поголемо, може да дојди повторно до дефект. Али остана на тоа. Што значи, постои можност да дојди до повторно пукање, нешто како тогаш да има експлозија, како тогаш да настани дефект, а приклучено е на метал, како што гледате. Колку што знаеме, не е баш безбедно. Кабелот на самиот балкон е закачен. Последна година екипите на Евана интервенирале и кон крајот на 2009 година. Оваа година, значи на 29 декември 2009 година, екипа на Евана почна да врши ископ за да го санира проблемот со поставување на бандери. Поставија две бандери на кои што на истите требаше кабелот од терасите и од дрвата да се закачи на нив и така да се реши проблемот, со пак повторно со продолжение дека тоа е привремено. Меѓутоа на наше инсистирање бандерите ги тргнаа, бидејќи станарите инсистираа проблемот да се реши онака како што е законски, како што е легално со подземни кабли. Од Евана велат дека се запознати со ситуацијата и континуирано бараат решение. Токму поради тоа поставиле и самоносечки кабел кој пак требало да биде поставен на столбови до зградата, а поради тоа што жителите ова не го прифатиле, кабелот стои на зградата и признаваат дека иако се преземени сите мерки на безбедност, кабелот е потенцијална опасност. Она што треба да се направи е станарите да го платат потребниот кабел кој чини околу 5000 евра и состојбата да се реши. Бидејќи тие не го прифатиле тоа, состојбата ќе остане ваква до изнаоѓање друго решение. До доцна попладне во жителите на Лавчански пат немаа струја. Причина за тоа биле необходните зафати за нормално снабдување со електрична енергија.